Во рамките на реализацијата на проектот „Создавање на поволно деловно опкружување за економска одржливост на прекограничниот регион Струмица Кичево Кукуш, бизнис мрежата Струмица Кичево Кукуш, финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Грција 2007-2013, од вчера во Кичево се одржува тридневна обука на тема „Конкурентност и подобрување на примената на стандарди“. Учесници се претставници на бизнис секторот, локалните и регионални власти, Стопанската комора, како и организации и институции за поддршка на бизнисот од општина Кичево, општина Струмица и подрачната единица Кукуш. Овој проект е финансиран од Европска Унија во рамките на ИПА програмите, Cross Border. Целите на проектот е да се создадат поволни услови за соработка, вмрежување и економски развој на прекограничниот регион Струмица Кичево Килкис. Општата цел на оваа обука е поефективно производство со обезбедување на потребните услуги. Конкретни цели на проектот се создавање поволна бизнис клима, зајакнување на меѓусоседската соработка помеѓу Струмица, Кичево, Кукуш и Поликастро од Грција, како и да се подобри мултиетничката интеграција помеѓу различните етникуми, создавање услови за континуирана институционална поддршка на бизнис секторот, зајакнување на капацитетите на бизнис секторот, локалните и регионалните власти и други релевантни чинители, создавање на можности за зголемена соработка помеѓу претпријатијата од Струмица, Кичево, Кукуш и Поликастро, промовирање на извозно ориентирани претпријатија од овие општини на странски пазари, како и зголемување на домашните и странските инвестиции во прекограничниот регион преку креирање и промоција на бизнис можностите и инвестиционите поволности на Струмица и Кичево. Присутните имаа можност да се информираат за конкурентноста, државното и меѓународното законодавство, претставување на меѓународни стандарди, вклучувајќи и државно законодавство во поглед на стандардизација, како и најдоброто од домашните и странските искуства.